Благодарам. Почитувана заменичке министерке, знаеме дека приоритетите и овој дел од активностите се на јавното претпријатие за државни патишта, меѓутоа мораше од некаде да почнеме, а ова е едно барање на граѓаните од Источна Македонија и пред се на граѓаните од Делчево, кои што иако со рехабилитација на патниот правец Делчево Кочани, веќе добија еден коректен пат за транспорт, а со овој пат со кој што предлагаме, ќе се добие значаен коридор за поврзување на коридорот 10 од клучката Миладиновци и клучка 2 Велес со автопатот во Република Бугарија. Многу битен пат кој што посебно од причина што изработката на овој основен проект може да допринесе многу, посебно ради делницата по која што се движи. Имено се работи за дел од коридор 8А, делница Кочани Делчево, од влез запад Кочани, клучка Превалец кај Виница, преку Калиманско поле, село Бигла, до влез во Делчево. Зошто го кажувам ова? Затоа што граѓаните од Источна Македонија знаат дека се работи за пат со благ терен, со благ наклон, лесен терен за работа, освен еден до два места кај што не се повеќе од 2 до 3 километра за малку покарактеристични работи. Карактеристично е што целата оваа делница не задржува снег, односно се наоѓа на сончева експозиција и ќе биде многу битно, доколку успееме, еден експресен пат да го поврзиме Кочани со Делчево, а преку Кочани и Делчево излегуваме на коридор 10, фактички со самото поврзување на или изградба на овој брз експресен пат, излегуваме на автопатот за Софија, а исто така преку Кулата и на автопатот за Солун. Што значи тоа, јасно ви е на сите вас и би сакал да го имате вака како забелешка и вие, а секако јас ќе реагирам и до Министерството за транспорт и врски и до Државното претпријатие за патишта, од причина што навистина ќе добиеме брзо поврзување, имајќи во предвид дека моменталниот пат, иако е реконструиран, сѐ уште претставува тешка сообраќајна клуч, тешка сообраќајно решение за возење, посебно во зимските месеци, кога имаме голомразици, одрони кои што сѐ уште не се решени до крај. Затоа би замолил и до вас, еве, и вие да реагирате, а јас како пратеник преземам обврска да истото ова го направам. Ви благодарам.